Продолжува реконструкцијата на градскиот стадион во Штип. Пред извесен период беше покриен теренот со квалитетна трева. Во идниот период ќе започне поставувањето на рефлекторите, како и реконструкција на западната и источната трибина. Стадионот на Брегалница е еден од нашите клучни проекти кои го работиме со Фудбалската федерација на Македонија. Го работиме со УЕФА. Конечно, сите оние скептици кои тврдеа дека тамо нешто се работи, па нешто не се работи, теренот веќе се завршува. Наскоро почнува поставувањето на рефлекторите. Штип презеде обврска да инвестира големи средства за нова трафостаница која ќе биде направена и ќе имаме осветлување за рефлекторите. Треба се средат нормално и гардеробите и надкривање на двете трибини и нивна реконструкција, тоа е западната и источна трибина. Ние пари имаме обезбедено од буџетот, се трудиме, значи, да ги следиме инвеститорите и економските оператори кои работат. Се надевам дека ќе имаме модерен стадион, кој заедно со сѐ она што се случува околу реката Брегалница и во делот на спортско-рекреативниот центар Брегалница кај базенот, ќе добие една целина. Според договорот, Општина Штип ќе има обврска да постави 5000 столчиња, да ги обнови трибините, да го покрие стадионот и да обезбеди дел за медиумите. Со реконструкцијата, Штипскиот стадион ќе ги има стандардите на УЕФА, по пример на неколку други стадиони во Македонија. Инаку, фудбалскиот клуб Брегалница беше на подготовки во Пехчево во пресрет на новата сезона, а изминатиот викенд го одигра првиот пријателски натпревар со Академија Пандев од Струмица, каде што убедливо победи со 4:1. Веќе денес Брегалница ќе се сретне со екипата на Шкупи во Чаир, а во сабота во Штип на стадионот Бело Брдо ќе гостува екипата на Вардар од Неготино.